4. мај 2021. Термин за вестите на КТВ телевизија. Од денеска започна масовната вакцинација во Кавадарци. Вакцинацијата се спроведува во спортската сала Јасмин. Сакам со задоволство да ви известам дека започна вакцинацијата против COVID-19 на нашиот регионален вакцинален пункт во Кавадарци и досега во овој момент се одвива напречено. Започнавме точно во 10 часот, како што беше планирано. Гледаме дека има пациенти повеќе од другите градови, од Велес, од Гевгелија, затоа што ова е регионален пункт за вакцинација за Повардарискиот регион. И до сега немаме никакви несакани ефекти кај пациентите, ни еден од пациентите не се пожелал дека е нешто негативно од страна на, има некој негативен ефект од страна на вакцината. Процесот на вакцинација почнува, да ви го објаснам техничкиот дел, почнува со прием од страна на волонтерите од Црвен Крст, на кој што пациентот мора да се јави, да ја пополни изјавата за согласност за вакцинација. Понатаму се јавува на пунктовите за кои што е задолжена администрацијата, да ги воведе неговите податоци во компјутер и после тоа се пристапува на, во кабините, каде што нашиот медицински кадар ја врши вакцинацијата. После вакцинацијата, пациентот мора да биде овде присутен едно 15 до 20 минути, затоа се овие столчиња што ги гледате, да поседат малку за да не се случи некој несакан ефект. После тој временски период се јавува на излез и таму од страна на нашите доктори се проверува дали е вакциниран, добива печат за вакцинацијата, значи докторски печат и подпис, и добива датум за втора ревакцинација. И на крајот пациентот излегува. Верувајте, до сега нашите медицински работници се искусни, се одвива во најдобар ред. Така. По колку се планира дневно да се опфаќаат со вакцинација? Па видете, тоа го работат колегите од мој термин, мислам дека се над 1000 пациенти кои што закажани. Нормално денес е прв ден, започнавме од 10 часот, утре ќе си почнеме редовно од 8 до 20 часот. Тука ќе бидат нашите здравствени работници распределени во две смени. Имаме помош и благодарност до ЈЗУ Обшта болница Велес и ЈЗУ Здравствен дом Неготино, кои што учествуваат, партиципираат во овој начин вакцинација со медицински кадар, со доктори и медицински сестри. Каде треба да се пријават за сите оние граѓани кои што се уште не се во тек со начинот за учество во вакцинацијата? Да. Разликата од претходно, значи вакцинацијата која што ја вршиме на вакциналните пунктови, за која што беше одговорен матичниот лекар, е кај што пациентите мора да се пријават преку мој термин, сега оди преку друг начин, затоа што сепак се работи за масовна вакцинација. Единствено што треба пациентите да направат е да се пријават на сајтот vakcinacija.mk, тамо да ги дадат своите потребни податоци и потоа да чекаат термин за да бидат повикани. Затоа ги охрабрувам сите наши жители од Велес, почнувајќи до Гевгелија, да се пријават на овој сајт и верувате дека ќе бидат за брзо време повикани за вакцинација. Воедно го охрабруваме процесот и јас лично го охрабрувам процесот на вакцинација, затоа што тоа е единствен начин да се победи оваа болест. Благодарам, успешен ден. Ви благодарам и вам. На денешниот старт на масовната имунизација, вчера предходеше пристигнувањето на 5100 дози од кинеската вакцина Синофарм. Вакцините ги пречекаа директорот на болницата и градоначалникот на Кавадарци, Митко Јанчев. Кавадарци е подготвено за масовна имунизација. Пристигнаа вакцините во спортската сала Јасмин, каде што се поставени вакциналните пунктови. Директоре, колку дози доби Кавадарци и дали од утре почнува вакцинирањето? Сакам да ви известам дека денес во овој момент добивме 5100 дози, кои што се доволни за следните 5 дена за вакцинирање во пунктот за масовна вакцинација во Кавадарци. Затоа што бројката е голема, затоа што овде ќе се вакцинираат граѓани од градот Велес, Кавадарци, Неготино до Гевгелија, значи цел Повардариски регион.
Имавме сериозен пристап кон овој момент, заедно со поддршка од локалната самоуправа, посебно на градоначалникот, кој што со нивното несебично залагање овозможија да ова денес што го гледате во спортската сала Јасмин биде на едно многу високо ниво, да не речеме европско ниво. Имавме предходно предавања од стручни лица, значи сите вработени кај на своја за општа болница Кавадарци, кои што ќе вакцинираат овде, и медицински сестри, и доктори, и административци, кои што се на испомош од локалната самоуправа, како што се и волонтерите од Црвен Крст, младите волонтери, сите беа на обука на која што направивме на генерална проба како ќе изгледа започувањето на вакцинацијата која што го планираме да биде од утре. Верувајте, и не идовме на разбирање ки сите максимално беа заложени, беа концентрирани, така да се надевам дека од утре вакцинацијата ќе почне и ќе тече непречено. Планирано е само утрешниот ден да почне од 10 часот и да трае до 20 часот, иначе следните денови натаму вакцинацијата ќе се одвива во две смени, од 8 часот наутро до 20 часот навечер. Сакам да изразам и благодарност до ЈЗУ Обшта болница Велес и до Здравствен дом Неготино, затоа што пратија и тие медицински кадар на испомош, верувате, затоа што ова е една голема операција која што треба да се изврши, така да уште еднаш голема благодарност до нив. За крај, сакам да ни кажам на граѓаните дека закажувањето на овој тип на масовна вакцинација ќе оди преку веб страната vakcinacija.mk. Да не очекуваат дека закажувањето ќе биде преку, како досега што беше во вакциналните пунктови, преку мој термин системот и преку матичен лекар. Значи, ги повикувам, доволно е само да се пријават на веб страната vakcinacija.mk и следствено на тоа, нели, според старосната група, како се ќе бидат повикани, така да мислам дека за брзо време ќе бидеме сите вакцинирани, барем тие што се пријавени. Уште еднаш повторувам, значи мора да се пријават на vakcinacija.mk за да сите бидат вакцинирани, и воедно ги повикувам граѓаните да го сторат тоа. Затоа што единствено вакцинацијата е, преку вакцинацијата го гледаме излезот од оваа криза, односно конечно да ја победиме оваа болест. Уште едно прашање тука, гледаме намалување на бројот на нови позитивни. Еден од ковид одделите во Кавадаречката болница е затворен, значи нема потреба, доколку има сигурно, ќе биде повторно активен. Каква е бројчаната состојба? Видете, во моментов, значи ова се за вчерашниот ден, имаме 32 хоспитализирани. И затоа што го затворивме пети спрат, сега немаме капацитет од 95 болнички легла, него имаме капацитет од 65 болнички легла. Тоа беше донесено таа одлука на комисија на интерхоспитални инфекции, заради тоа што непотребно е кадарот веќе на толкова мала бројка да биде присутен таму, него ни беше потребен за овде, за вакцинации на граѓаните. Така да сега пети спрат е затворен, меѓутоа тоа не значи дека ние повторно ќе го вратиме детско одделение веднаш, него тој ќе стои спремен за ако евентуално нешто се бројката почне да оди во нагорна линија, би го отвориле веднаш. Граничалнична општина Кавадарци успеа да подготви еден одличен вакцинален пункт каде што ќе тече масовна вакцинација. Сигурно беше напорно, меѓутоа Кавадарци сепак доближи вакцинален пункт до граѓаните, како на Кавадарци, меѓутоа и до сите граѓани од регионот, од општините во регионот. Така, денеска втор ден, Великден. Увов ден ги добивме вакцините од Министерството за здравство. Како што и премалку спомна и директорот и вие, значи Кавадарци е домаќин на оваа регионална вакцинација за цел Југо Западен регион, односно од Велес па до Гевгелија. Кавадарци си зема за обврска на големо ниво и на високо ниво да го организирава како општина, јас како градоначалник, директорот како директор на ЈЗО општа болница проширена дејност, меѓутоа не смееме да го занемариме фактот и на приватниот сектор, кој што јас би ги споменал неколку компании, Кожученка, IGM Trade, Градба Промет и други компании кои што масовно учествуваат во работа. Морам да потенцирам и да кажам дека се што гледате оде во спортска сала, од пунктуите, од компјутерите, од сите административни технички услови за
па отпочнуване вакцинација, ова е донација од приватниот сектор и од компаниите. Така да една голема благодарност за нив и како обврска кој ќе се земе Кавадарци, ќе ја довршиме до крај. Односно секој еден кој ќе дојде во нашиот град, поготово жителите од Кавадарци и другите градови, ќе бидат на едно максимално ниво и удоволени и пречекани, згрижени, вакцинирани и нормално испратени. Така да административниот дел заедно со поддршка од Министерството за здравство во комплетно си го презима општината заедно со сите јавни институции, кадар од општината, од јавни институции на локално ниво. Ја за општа болница заедно во разработка со другите болници, како што спомена директорот, си ги презима делот на вакцинација, делот на потврдите за вакцинација и одговорноста во делот на прегледите и секоја друга помош медицинска која што треба да се вклучи. Тука се вклучат и паркинзи, се комплетно да можат луѓето да се да паркираат соодветно. Паркирањето ќе биде, морам да потенцирам, на кошаркаското игралиште, така да тоа се овие месец, месец и по колку ќе треба масовна вакцинација, ќе биде ослободено за паркирање. Граѓаните безбедно да паркираат, да си завршат својата работа и да можат при тоа да бидат и задоволни, нормално и удоволени. Јас можам да потенцирам да кажам дека и Црвен Крст зема голема улога во оваа цела ситуација, заедно со нивните волонтери се да ни помогнат во делот на организацијата, меѓу тоа и во спроведувањето на цела работа. Општина Кавадарци со сите споменати институции и понатеки ќе се грижи максимално да ова бидеме добри домаќини. Чест и задоволство ни е што ова масовна вакцинација е во Кавадарци. Морам да потенцирам и да кажам, исто како што спомена и директорот, дека ова не е регуларна, односно не е редовна вакцинација, значи ова е воредна, масовна, регионална вакцинација, каде што е мој повик, каде што и јас лично сум пријавен за вакцинација, значи на сајтот vaccinirese.mk. Секој еден граѓанин кој што припаѓа на овој регион, кој што го споменавме од Велес до Гевгелија, да се пријави со своите потребни податоци и ќе добие соодветен термин и ден за вакцинација. Така да ќе се вакцинира и во сабота. Оваа доза на вакцини која што е стигната, што ми ја потрошиме или биде при крај, ќе биде дополнета со нова дози, на вакцинација, така да нема потреба од паника, нема потреба од брзање, меѓутоа и сакам да потенцирам да кажам дека вакцинацијата не е необходна. Необходна е за тоа што општеството мора да функционира, мора да го разлабавиме медицинскиот персонал, кадар, болници, меѓутоа и економијата е таа која што го води нашиот бизнис или нашата економија да може да функционира најнормално. Уште еднаш благодарност до Министерството за здравство, до сите чинители што не овозможија баш во Кавадарците биде оваа вакцинација. Намалување од 39,7% на нови случаи на COVID-19 и намалување од 20,9% на починати, споредено со предходната недела, опаѓа и процентот на позитивни од тестирани, извештај на Институтот за јавно здравје. Според неделниот извештај на Институтот за јавно здравје во периодот од 26 април до 2 мај годинава, тестирани се вкупно 14.975 материјали во лабораториите во кои се спроведува молекуларно и антигенско тестирање за присуство на SARS-CoV-2. Се бележи намалување од 17,6% во однос на предходната недела. Регистрирани се 2076 нови позитивни случаи од 34 градови со намалување од 39,7% во однос на предходната недела. Најголем дел од регистрираните случаи се од Скопје, а највисока неделна инциденца од 211 на 100.000 е регистрирана во Виница. Процентот на позитивност се движи од 9,6 до 17,7, просечно 13,1, со намалување за 4,9% во однос на предходната недела. Регистрирани се заболени лица во сите возрастни групи, најзастапена е возрастната група на лица на возраст над 60 години, 37,6%. Голем број на заболени се регистрира и кај лицата во возрастните групи, од 50 до 59 години, 16,8%, од 40 до 49 години, 16%, од 30 до 39 години, 15,6%, од 20 до 29 години 8,3%. Најмал број е регистриран кај децата од 0 до 9 години 1,6% и од 10 до 19 години 4,1%. Подобиени два негативни теста за присуство на SARS-CoV-2 или со употреба на новиот алгоритам со статус оздравени се стекнале 4012 лица кои биле хоспитализирани или на домашно лекување, со намалување од 34,5% во споредба со предходната недела.
Пријавени се 167 смртни случаи од 22 градови, 20,9% помалку во однос на предходната недела. Во однос на возраста, 150 лица биле над 60 години, 15 лица на возраст од 50 до 59 години и по едно лице во возрастните групи од 30 до 39 и од 40 до 49 години. На 17. февруари во Македонија започна вакцинацијата против COVID-19. Од 5. четврти се започна масовна вакцинација во вакцинален пункт во салата Борис Трајковски, каде што покрај вакцинирани здравствени работници беа вакцинирани и лица од критичната популација. Заклучно со 2. мај со Pfizer, вакцинирани се вкупно 19.858 граѓани, 15.933 со прва доза и 3.925 со втора доза. Со Спутник V се вакцинирани 34.177 граѓани, 22.768 со прва доза и 11.409 со втора доза. Со вакцината на AstraZeneca вкупно се вакцинирани 21.949 лица и со Sinopharm се вакцинирани 953 лица. По повод 118 години од смртта на Гоце Делчев, порака упатија од Патриотскиот институт Гоце Делчев при Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ Кавадарци. Браќа македонци, од името на Патриотскиот институт Гоце Делчев при ВМРО-ДПМНЕ од Кавадарци, потуваме порака по повод 118 години од смртта на апостолот Гоце Делчев. Гоце Делчев, македонецот кој светот го разбираше како борба помеѓу народите на културно поле. Гоце Делчев, македонецот кој кажа, зар може да има друго место за еден македонец, освен Македонија? Гоце Делчев, македонецот кој не подлегна на пропагандите на бугарскиот двор за дигање на неуспешно востание. Тој најдобро знаеше дека македонецот е се уште слабо вооружен и голорак. Ти и војводо кажуваше дека јас сакам востание со добро вооружени борци, а не да носам луѓе на кланица. Заради таа реалност, ти апостоле го положи животот, предаден од слугите на бугарскиот двор, врховистите. Ти апостоле Делчев, ти војводо над војводите, на тој кобен ден, 4. мај 1903 година, згасна со својот живот, но не згаснаа делата и самопрегорот твој. Ти апостоле, живееш во срцата и душата на секој македонец и вечно ќе бидеш во паметникот на секој честен македонец. Ти, Делчев Војводо, секогаш ќе бидеш звезда водилка за нас македонците. Денес, Војводо, бугарите велат дека си бил бугарин. Но не појаснуваат зошто не се подпишуваше под псевдонимот Аспарух или Кубрат. Туку се пишуваше под псевдонимот Ахил. Тие се уште не можат да сватат дека и подземно, и надземно ти беше и остана само македонец со јасна македонска свест. Затоа ние ќе те славиме и почитуваме за веки векови. Вечна ти слава, апостоле. Обштинското основно училиште Гоце Делчев Кавадарци денеска го одбележа патрониот празник. Денес се навршуваат 118 години од загинувањето на еден од најголемите македонски револуционери, бастион на македонското револуционерно движење Гоце Делчев. Како училиште гордо го носиме неговото име, ја следиме идејата на нашиот патрон, се наоѓаме на полето на културе надпрвен меѓу народите и во таа насока од нашето училиште секоја година излегуваат талентирани и успешни генерации на ученици. Во оваа прилика сакам да им честитам на учениците кои што беа наградени по повод литературниот и ликовниот конкурс кои беа распишани по повод патрониот празник. Посебна честитка упатувам до учениците кои своето образование, основно образование го заокружуваат и завршуваат во нашето училиште, посебно наградените ученици за континуиран одличен успех и ученичката која што оваа година ја понесе титулата ученик на генерацијата или на Бошева, им посакувам каде и да продолжат со своето образование понатаму, гордо, достоинствено да го представуваат, да го афирмираат името на училиштето и да продолжат да чекорат по патот на успехот. Исто така во оваа прилика им го честитам патрониот празник на сите вработени и ученици од нашето училиште.
Посебно сакам да нагласам дека последните три години во ова училиште се реализираа голем број на капитални инвестиции и проекти со поддршка од Општина Кавадарци и градоначалникот, и понатаму во периодот што следи ќе продолжиме со тоа темпо, значи следуваат капитални инвестиции во делот на реконструкција, преуредување, адаптација на простори, проширување на училници, што и понатаму докажуваме дека продолжуваме да работиме на делот на подобрување на условите и учениците и наставниците од ова училиште да добијат услови за реализација на воспитно-образовниот процес онака како што заслужуваат. Денес, на овој ден, се будиме во темните мугри на далечната 1903 за да го вратиме тој злокобен мајски ден од споменот на минатото и да го прославиме празникот на патронот на нашето училиште. Да го споменеме кој знае колку пати споменатото име на големиот македонски син, Гоце Делчев. Денес, на овој прекрасен четврти ден од месец мај, со песна на уста прославуваме и плачеме за недоплаканата болка што ја болувал овој намачен македонски народ. Денес, ветуваме со свечена заклетва дека сме поборници на Гоцевото дело, дека го продолжуваме патот низ кој тој минувал за вистината да остане вистина, за славата да биде славна, за светот да слушам дека постоевме и дека постоиме, дека сме Гоцеви синови, иако тој син за себе не оставил, презафатен од вртологот на борбата за слобода. Збрани сме пред оваа студена биста, која што само не прозборе со својот кроток, но разбирлив глас и само што не рече. Јас паднав за Македонија, деца мои, за вашето слободно утро. Минувал по патиштата и распатијата на Македонија, а тие се сега наши. Ние минуваме сега низ нив и ние треба да ги чуваме и заштитиме. Со голема почин кон патронот, кон паднатиот јунак за нашата слобода, со длабока верба во делото за кое се жртвувал тој, збрани сме на овој славен и овековечен ден да запееме песната за Гоце, песната на Македонија, песната на жалбата народна, кога солзи горчливи течеле, а јаремо туѓински бил крвав и спиреп. Се уште ни звучат зборовите на верниот другар во последната битка кога вели: 24 часа гледавме во мртвото тело на Гоце. 24 часа не се кинеше од јад срцето в гради, бидејќи знаевме дека денес Македонија изгуби незаменлив јунак, неповратен син. Баница е зад нас, зад нас е и тој злокобен 4 мај и Кукуш, каде што се родил, исто така е зад нас. Одамна се похранети тие години со чекорот на време пловот. Запишани се само длабоко во нашите срца и во ветвите страници на историјата, но вечни се и блиски за нас, за Македонија, за народот македонски кој со почет го изговара името на големиот учител и водач Гоце Делчев. И денес, кога не милуваат овие топли сончеви зраци на животот и слободата во него, не можеме, а да не ги споменеме хероите кои паднале за Македонија, за нашето слободно утро, за нашето распеално и весело детство, збрано во преградките на училиштето, што горе да го носи името на учителот и водачот Ѓорѓе Гоце Делчев. Патрониот празник го одбележаа и во Обштинското основно училиште Пере Тошев Росоман. Вработените учениците во Обштинското основно училиште Пере Тошев Росоман денеска го одбележаа патрониот празник на училиштето и 109 години од смртта на патронот. Никој не помислуваше дека и ние во 21 век ќе доживееме тешки времења за човештвото воопшто, време на пандемија кое ги стави и најмокните на колена пред вирус кој предизвика хаос во сите сфери на општествата. Училишните згради останаа празни за доброто на сите, учениците се уште се дома, а во меѓувреме научивме нови вештини и поими, научивме да изразуваме почит и подршка на други начини, научивме дека грижата за другите и сочувството се најважните работи. Научивме да учиме и да се образуваме од далечина, се во интерес на зачувување на здравието на сите, но една работа остана непроменета, гордоста и припагањето на заедницата, наречено училиште. Кога ќе се создаде квалитетна врска помеѓу учениците и училиштето, физичкото неприсуство не ја намалува одговорноста кон образованието. Ние веруваме дека сме создале таква врска и тоа чувство на припадност останува со нашите ученици години долго по завршувањето на основното образование, рече меѓу другото во своето обраќање директорката на училиштето Анета Јоновска Љубенова. По повод патрониот празник, наградата «Ученик на генерацијата» ја добија учениците Марија Димова, Славчо Димитров, Боријан Бошевски.
Награда за ученик со континуиран одличен успех добија учениците Синиша Милков, Владко Бошев, Катерина Темова. Наградата особено истакнат ученик по предметот англиски јазик ја доби ученичката Ангела Алексик. Награда за истакнат ученик по предметот музичко образование доби ученикот Бени Шакиров. Немам прочитано дека Гоце Делчев нешто направил за бугарската држава. За некој да биде револуционер на некоја држава треба да се борел и да загинел за истата. Тој умре за самостојна и независна Македонија. Рече меѓу другото денеска генералниот секретар на ВМРО-ДПМН по повод одбележувањето на годишнина од смртта на великанот Делчев. Днеска како делегација на ВМРО-ДПМН се поклонивме на гробот на еден од најголемите великани и борци за македонска независна и самостојна држава. Се поклонивме пред човекот кој што беше визионер и човекот кој што уште во 19. и 20. век размислуваше за автономија и за самостојна македонска држава. Ние знаеме дека Гоце Делчев беше човекот со луѓето од револуционерната организација, македонската револуционерна организација, кој во секој македонски дом направи револуционерно огниште. И од тогаш започна единството, од тогаш започна борбата и резултатите дури сега се видливи дека ние имавме самостојна и независна држава во овие изминати 30 години. Од она што го имаме прочитано, што знаеме и анализираме во однос на Гоце Делчев, ние гледаме дека Гоце Делчев се борел за самостојна независна Македонија. Немам прочитано и видено дека нешто направил за бугарската држава. Бидејќи за некој да биде револуционер на некоја држава, треба да се борел и да загинал за таа држава. Гоце Делчев загинал за самостојна и автономна Македонија. Во однос на спорот со Бугарија, она што тие го барат, може да се слават револуционери што направиле нешто и за бугарската држава и за македонската држава. Меѓутоа Гоце Делчев, јас немам видено дека нешто направил за бугарската држава за да може тие да го слават. Голема е нервозата кај Мицковски, никако не успеа да ги одбрани криминалците и насилниците, рекоа на денешната пресконференција од СДСМ. Единствената задача на Христијан Мицковски и врвот на ВМРО-ДПМН е да се обидуваат да го бранат криминалот. Нема криминалец кој Мицковски не се обидува да го одбрани од правдата и законите. Мицковски и ВМРО-ДПМН застанаа зад осудените насилници од Крвавиот четврток, кои упаднаа во собранието и се обидоа да убијат пратеници. ВМРО-ДПМН и Мицковски застанаа зад криминалот на нивниот тајкун Орце Камчев. ВМРО-ДПМН и Мицковски не успеваат да го одбранат и криминалот на нивниот ментор Сашо Мијалков. Целата јавно слушна снимка, каде се докажува соработката на Мицковски со Зоран Милевски Кичеец. А денес, оваа партија глуми лажна загриженост за правдата и конструира непостоечки случаи. Почитувани, голема е нервозата кај Мицковски и врвот на ВМРО-ДПМН, затоа што никако не успеваат да го одбранат криминалот во своите редови. Не успеваат да ги реализираат нарачките од Будимпешта. Затоа секојдневно шират лажни вести и дезинформации и затоа подржуваат протести на кои се бранат криминалци и насилници. Токму заради ваквото однесување, граѓаните 6 пати го казнуваат Мицковски на избори и ќе продолжат да го казнуваат, затоа што тој е набраникот на криминалот, наместо на страната на граѓаните и државата. Нема бојкот на наставата, од часови отсуствуваат изолирани случаи, велат од Министерството за образование и наука. Министерството за образование и наука информира дека помали групи на ученици од неколку училишта во државата не ја посетуваат наставата организирана со физичко присуство, односно не се вклучени во онлайн наставата. Апелираме до нив и до нивните семејства да ја променат таквата одлука и заедно со сите други ученици да се вратат на часовите и на процесот на стекнување знаења, што впрочем треба да биде нивен приоритет и единствена грижа.
Секое неоправдано отсуство предизвикува импликации во педагошката евиденција која ја водат наставниците за образованието и поведението на учениците, а воедно, потоа тоа отсуство треба да се надоместува преку организирање на дополнителна настава. Промените во основното образование се целосно во интерес на учениците и унапредување на образованието. Реформите се исто така и набарање на наставниците, но и потреба која што ја наметнува современиот свет и глобалните образовни трендови, со кои Северна Македонија конечно мора да фати чекор и да ги следи. Носење на законско решение кое треба да донесе квалитет на наставата и повеќе бенефиции за младите не смее да биде причина за бојкот, стои во сообщението од МОН и се додава. Дигитализацијата на материјалите за учење е дел од промените кои започнуваат од идната учебна година, а тој тренд е насекаде во светот, не смее да ја одмине нашата земја. Новините се предизвик за сите, но од нив не треба да се откажуваме, туку напротив, заедно и транспарентно да продолжиме да работиме на креирање на најдобрите решенија кои ќе треба да се интегрираат во системот. Подсетуваме дека новото законско решение во кое е дефинирана етапната дигитализација на материјалите за учење ќе обезбеди достапност на учебниците за сите ученици, поголема интерактивност, намалување на учењето во домашни услови, а воедно и инклузивност, имајќи предвид дека истите ќе бидат достапни во аудио формат, но и на брајово писмо за учениците со оштетен вид. Исто така, преку поставувањето на повеќе филтри низ постапката за изработка и освојување на учебниците, се елиминира веројатноста за појава на грешки. МОН останува отворена институција за соработка со секој заинтересиран поединец, група, граѓанска организација, сдружение, со намера да даде конструктивен предлог, идеја или коментар за унапредување на содржината и квалитетот на законското решение, земајки го во преден план најдобриот интерес на учениците, стои на крајот во сообщението од Министерството за образование и наука. Австрија се нуди да посредува во решавањето на спорот меѓу Македонија и Бугарија. Ова денеска го кажа австријската министерка за Европа и Устав Каролине Едшталдер по средбата со вице-премиерот Никола Димитров во Скопје. За оваа средба во изјава за медиумите информираше министерот Димитров. Сакам да се заблагодарам на напорот на Виена да биде делот заедно со Европската комисија, да обезбеди 651.000 вакцини од компанијата Pfizer за нашиот регион. Тоа се вакцини што земјите од регионот ги покриваат со репрограмираните ИПА средства. Меѓутоа, во име на ЕУ, голем дел од тешката работа, преговорите со Pfizer ја заврши токму Австрија. Исто така би сакал да се заблагодарам на недвосмислената, континуирана и принципијална поддршка на Австрија за европската иднина на Балканот и во тие рамки се разбира и на Северна Македонија. Споделуваме многу заеднички интереси со Виена, имаме исклучително блиски политички односи, имаме заеднички економски интереси. Австрските компании се важни и за македонската економија во смисла на инвестициите, имаме важна трговска размена истовремено, споделуваме и безбедносни интереси, што се виде меѓу другото и во и со искуството од мигрантската криза од 2015 и 2016 година. Со Каролине разговаравме за последните случувања, за тоа зошто е толку важно конечно да има пробив на нашиот европски пат, важно за нас, важно за регионот, но исто така важно и за Европската Унија, незиниот кредибилитет и влијание во овој регион, обкружен со земји членки. И на крај разговаравме и за реформската агенда, за нашите напори во имплементација на агендата Европа дома. При тоа, само да информирам јавноста дека Австрија ќе има зголемена улога во еден исклучително важен сегмент од таа агенда, тоа е владењето на правото
бидејќи токму една австријска институција доби еден повеќе годишен грант да ни биде поддршка и помош токму во овој дел, владењето на правото. Времето утре ќе биде умерено, повремено значително облачно. Во крајните западни и крајните источни делови ќе има услови за краткотраен дошт, ќе дува слаб до умерен јужен ветер, а температурата ќе достигне до 26 степени. Со времето завршуваме, имајте секое добро со нашата програма.